Здраво, ова е 361-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Baby Girl од Халина Рейн, во кој станува збор за Роми, глумена од Никол Кидман, шефица на голема компанија, која ќе се согласи на сексуалната игра на вработениот во фирмата младиот Семуел, глумена од Харис Дикинсон, кој ги наметнува правилата по кои ќе си играат, таа да биде послушна, а за возврат тој нема јавно да ја обелодени нивната врска. Дали може тајните вечно бидат прикриени? Сите чекаат едно CEO да подклекне на притисоците, па затоа Роми воздржува емоции, за да не бидат експлоатирани од којотите во одборот како слабост. Роми е таа која мора да презентира една прибрана и недопирлива персона, која наводно би влевала доверба во останатите челници на фирмата да ги води во нови економски победи на капиталистичкиот пазар. Оваа комодификација на фасадата не спречува кај Роми да се појават сексуални пориви надвор од преодредените координати на мајка, сопруга, директорка, токму кон машки лик кој демонстрира поседување на контрола, макар и да е кон кучињата. Филмот допира до примената на ботокси и потрагата по одржливост на перпетуална, но и недостижна младост, за кој мислам дека Кидман е погоден избор на актерка, која ги исполнува сите услови за стапнување во чевлите на овој комплексен лик, кој сака да компензира за недофатливата младост со заљубувањето во младиот практикант, покажувајќи дека се уште има вредност на пазарот на страсти. Делото разглобува две проблематики кои се развиваат во две засебни обкружувања, односно излегувањето надвор од брачната заедница со неверството за задоволување на интимистичките потреби, меѓутоа и потешкотија на романса на работно место помеѓу шефица и практикант, што може да доведе до импликации на самата работна позиција и на двајцата ако се рефлектира во канцелариите со оглед на тоа што фирмата сигурно има полиса и клаузули од работните договори кои ја штитат фирмата од последиците на романса помеѓу колеги. Несомнено дека се опрашање два скршени, несовршени ликови, кои се уценуваат и прават нечестиви дела кон најблиските, но тоа не ја спречува режисерката да ги направи ликовите да бидат доволно допадливи, па и покрај својата фаличност, гледачот упорно да навива за нив. Роми во делото има тенденција да подлегне на процес на себеоткривање, симултано пробудувајќи ги потиснатите пориви кои не си ги допуштала во минатото, се лишувала, себе одрекувала, па и себе казнувала, додека ги извршувала своите претходно зададени функции, фрлајќи поглед во мракот кој се крие во нас, кој може да излезе во нездрави изблици, да се направи дисипација на сите неумесни места и тоа да повлече каузален след на немили настани од кои ќе бидат повредени најблиските. Тешко е да се воспостави линијата на дискурс со сопругот кој не ја задоволува за постоењето на овој нарав, која целта се сведува на привлекување, односно соблазнување со млад љубовник. Конститут на нивната љубовна игра се млекото и колачите, на кои им се припишува сексуална конотација, па во корелација на сексуалната игра за моќ може да ја воочиме наклонетоста во нивната динамика и кој зашто чезнее во новообразуваната врска, така што нежно допира и до прерогативите на BDSM, односно различни специфики на одобрување и согласности, ограничувања, надминување на истите за достигнување на саканите репресирани страсти, одигруваат главна улога, односно сепак успева да даде своевиден исказ за сексуалниот поход на модерната жена во опкружување во кое многу тешко се препушта контролата на нечи живот во туѓи раце, заземајќи ги преодредените ознаки на господар и слуга, разгорувајќи ја нивната фантазија. Патем впечатливата сцена по која ќе се памти филмот е нарачаното млеко во барот, која се случило на режисерката од страна на помлад актер, а таа, исто како и Роми, не подклекнала на предизвикот да ја испие чашата. Хероините на драматургот Ибзен, например, не би останале незадоволени, па макар и Бандерас да им е сопруг, но Роми не е толку категорична во вевнувањето во пламен на брачниот живот, останува свесна за пробудените потреби, но исто така не е подготвена да уништи се што има создадено во нејзиниот живот. Стратешки беше антиципиран филмот да биде пошиќен, па за 20 милионски буџет, последователно врати 3 пати повеќе на киноблагајните, раководен од љубопитноста на аудиториумот за надминување на стигмата на сексуалната експлорација и нормализација.
Има причини зашто Шон Дуркен, Илајза Хитман, Рубенс Ослунд го земаат во нивните филмови Дикинсон и ги рецензирам во видеологија, а тоа е вечниот дуалитет кој е провокативен за секој режисер, односно способноста еден актер да поседува и ранливост и острина, како во негов случај, и светла ќе биде неговата иднина, иако сметав дека фали уште некој слој од некаква негова предложка за мотивација, барем уште некоја карактерна црта, без разлика на тоа што овој филм е исклучиво за перспективата на роми. Што се однесува за Кидман, уште од 1995 година во To Die For од Гас Ван Sant, кога ја открив на малиот екран, дознав дека има способност да глуми ликови кои се спретни да манипулираат со помош на својата заводливост, и од тогаш го плени моето внимание, па потоа се навратив на Eyes Wide Shut и останатите еротски филмови од нејзината кариера, меѓутоа и под сета таа пластика на лицето, камерата ја сака и повремено знае да се предаде на некоја ваква сочна улога која е компетентна убедливо да ја долови. Сепак, не може да се мери влогот на Кидман со тој на Деми Мур во The Substance, без разлика на тоа што и двете се возрастни актерки кои дозволуваат да бидат емоционално и физички ранливи за потребите на ликовите. Физичката трансформација на ликот на Деми е неспоредливо позначајна од соголувањето на Кидман. Овој филм се надополнува на богатата филмска историја на еротски трилери, со кои секако дека може да се направи директна паралела на рамниште на сексуалната игра во Sanctuary, Secretary, Blue Velvet, па дури и Fair Play, 9.5 Weeks и Challengers, доколку ја шириме мрежата на поигрување меѓу сексуалните партнери и превласта на моќта помеѓу нив, паралела со возрастната дискрепанца може да се повлече со Good Luck to Julio Grande и Last Summer, неверство во брак со Unfaithful, либерализација на потиснатите анималистички пориви со Night Beach, па дури би одел дотаму да го вбројам како обид за женски антипод на сексуалните експлорации на сопругот во Eyes Wide Shut, иако има многу поголема животозагрозувачка опасност во други еротски трилери како Bound, Fatal Attraction, Killing Me Softly, па и Love Lies Bleeding. Но филмот на Рейн, иако никогаш нема да биде дораснат на еден The Piano Teacher или Ел, ќе се памти како холивудски придонес на овој жанр, кој во минатото многу порадикално и подлабоко ја истражувал женската психа и сексуален порав, но исто така имаше и доста морализирање во Регановата ера, кога се казнуваа гревовите на прелюбниците. Многу лесно е да се западне во стапицата на препишување на сите действија на неизлечената траума, што е мрзеливо квалификување на сценаристичко рамниште, бидејќи не може да биде сеопфатен изговор за секоја конфликтна поставеност во действието да му се не види. Бидете малку поинвентивни, не симплифицирајте. За монтажерот Метју Ханам ви говорев кога го рецензирав The Iron Claw. Тој има задолжение да ја задржи еротската тензија помеѓу протагонистите и да го потсети гледачот на опасностите од обелоденувањето на самата игра, односно да го потенцира влогот и подгрее исчекувањето од евентуалното обзнанување на јавноста и можните последици, а при тоа обезбедувајќи течение кое знае да биде проблематично за тоа што е танц кој се одвива исклучиво околу два лика кои ги застрануваат останатите. За да биде одржливо тоа течение, имплементирани се и дози на досетливост и хумор во заводливата игра за зголемување на гледливоста кај широките маси. Композиторот Кристофер Тапија Девер ја има направено музиката на Smile, како и сериите The White Lotus, The Third Day, Humans и Utopia. За потребите на филмот создава класична свита со оперска пејачка на почетокот, а кон крајот на филмот во неговите вињети вклучува и амбиентални електронски изблици и пулсирања кои осцилираат за време на сласните опасности или пак етерични електронски напласнувања и воздишки за насловната тема да биде отсвирена на осамнувачко ламентирачко пијано кое треба да ја отсликува емотивната состојба на хероината. Со фотографијата на кинематограферот Јаспер Волф се соочивме во епизодата од емисијата посветена на Монос. Во овој филм прави јасна дистинкција на колор палетата, снимајќи го домот на дневно светло, канцеларијата во синило, меѓутоа во хотелските соби се задимува светлото и интензивираат топлите нијанси кога пламнува еротската игра, кога се будат забранетите страсти. Во неколку наврати сум имал можност да ги селектирам претходните филмови на холандската режисерка Халина Рейн во видеологија, но и во двата случаи сум сметал дека не ги исполнува естетските вредности за да се вбројат помеѓу 50-те најзначајни филмови во годината, па нејзиниот најнов филм едва дојде до своето место во емисијата.
Рейн има многу пообемна актерска кариера отколку режисерска, бидејќи се појавува пред камерата уште од почетокот на 90-тите, а новопачената режисерка го имаше своето деби зад камерата од 2019 година со филмот Инстинкт, во кој психијатарка е привлечена од затвореникот кој е нејзин пациент, осуден за силување, филм кој беше награден во Локарно. Наредната година ја создаде подеднакво провокативната серија Red Light за исчезнувањето на трите жени инволвирани во трговија со луѓе и проституција. Во 2021 година ја режираше хорор комедијата Bodies, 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 во која Марија Бакалова и нејзиното друштво играа мафија, само што некој реши да биде вистински убиец, кој беше прикажан на South by Southwest и номиниран за Independent Spirit и моторна пила на Фенгорија. Така што Baby Girl повеќе коинцидира со филмовите за забранетите сексуални игри од почетокот на нејзината кариера, кои ги излудуваат ликовите, занемарувајќи ги последиците од походта. Со оглед на тоа што имам изгледано стотици еротски трилери, сум поригорозен кон овој филмски поджанр денес, каде мора да постои префинето балансирање на ченителите од двата носечки жанра во емулзијата, бидејќи лесно е да се сними формулаичен 50 нијанси филм од опортунистички побуди, но многу потешко е да се направи маркантно и радикално дело со јасен авторски исказ и белег, кој ќе има за цел да продре подлабоко до причинителите на меѓучовечките односи, во кои се компензира љубовта и сексот со волјата за моќ, а тука не знам дали се доаѓа до некоја нова епистемологија. Филмот имаше својата премиера на Венецискиот филмски фестивал, каде Кидман беше наградена со Волпи купот за најдобра актерка, иако беше во силна конкуренција со музите на Алмодовар и Фернанда Торес со I'm Still Here, а потоа беше награден во Палм Спрингс, Санта Барбара, прикажан и во Торонто и Цирих, номиниран за Сателит, Готам и Златни глобуси, од кои не освои ниту еден и не дојде ни до номинација за Оскар, така што можеби A24 не агитираа доволно за да се обрне внимание на филмот, а можеби и нема доволно место во Академијата за еротика покрај Анора. Два филма тоа ќе може да доведе до срцев напад кај возрастните гледачи. Модерна еротска драма за сексуалните игри во љубовната афера помеѓу раководната во фирмата и нејзиниот практикант, која како влог го користи семејството и работната позиција за да разоткрие репресирани нагони и пориви. Губењето на контрола во погрешни раце знае скапо да чини. Ако морам да го евалуирам, тогаш Baby Girl од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 361-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!